Постојано на митинзите на Социјалдемократскиот сојуз, нивниот лидер Зорен Заев го лаже народот со така наречените проекти кои се без реална основа, истакна лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Но народот е мудар и силен и ќе го казни на 11 декември, подвлече Груевски. Ви кажуваме многу отворено, многу јасно. Што и следи на Македонија од сценаристите кои го најмиле Заев да го спроведе нивното сценарио. Може би некој од вас се разочарани од некои наши слабости, грешки и пропусти. И ние сме живи луѓе и ние грешиме. Но, фала Богу, немаме стратешки грешки. Ќе се трудиме да ги поправиме, да бидеме подобри, да бидеме уште поуспешни, да имаме помалку грешки и помалку слабости. Но ова е крупна работа. Ова не е работа за некоја мала грешка, па ајде ке гласам за ова, па што сака нека биде. Ова е работа. Се работи за Македонија. Внимавајте, се работи за Македонија, се работи за иднината на нашата држава, на нашата заедничка татковина. Немојте после некој да рече што не ни кажа. Пред Штипјани, досегашната работа на ВМРО-ДПМН е позитивно ја оцени министерот во унгарската влада Петер Сјардо и подпредседателот на Европската народна партија Сандра Калиенте. Драги пријатели, на крајот ве уверувам дека Македонија и во иднина може да смета на почката на Унгарија. Искрено се надевам дека утрото на 12 декември ќе можам да ја продолжам работата с моите пријатели Николовски. Господ да ја чува Македонија. Leadership and Nikola Grujevski. Би сакала да честитам на ВМРО и на Никола Груевски за добрите резултати од економскиот развој. Странските инвеститори доаѓаат во Македонија, креираат работни места и обезбедуваат подобри плати. Ова е реално. Кога се градеше во Македонија, а кога не? Во време на ВМРО-ДПМН се изгради многу, а во време на Социјалдемократскиот сојуз оваа ставка остана на нула, истакна носителот на кандидатската листа за изборната тројка Илија Димовски. ВМРО беше на власт. Цела источна Македонија беше и заборавена, и запустена, и отфрлена. Во Западна Македонија имаше автопати, во Источна Македонија не. Во Западна Македонија имаше клинички болници, во Источна Македонија не. Во Западна Македонија имаше универзитети, во Источна Македонија не. Во ВМРО-ДПМН ја исправа историската неправда спрема цела Источна Македонија со изградба на најкрупните инфраструктурни проекти за Источна Македонија. Со изградба на автопат, со изградба на експресни патишта, со изградба на гасовод во Источна Македонија, со основање на Универзитетот Гоце Делчев, со изградба на клиничката болница во Штип. Говори и кандидатите за пратеници Никола Мицески, Трајчи Димков, како и представници на политичките партии од Коалицијата за подобра Македонија.